Добро утро, уште еднаш и до вас, Ивана. Токму така во ова последно вклучување на лица место ќе ги најавиме деновите на медот, кои што всушност се одржуваат традиционално и оваа година. Со оглед на тоа дека 20 пати поред се организира оваа манифестација јубилејно, исто така се организира од страна на пчеларското здружение Матица. Како и скоро секоја година, така и ова ќе можете да видите безброј безброј пчелни производи токму на улица Македонија, каде што и се случува оваа манифестација секоја година, која што започнува утре и ќе трае до оваа недела. Повеќе за оваа манифестација, ово утро мои денешни гости Душан Чурбик, председател на Сдруженијето Матица и членот на организационниот одбор Христијан Аврамовски. Овој разговор ќе го започнеме со председателот на самото Сдруженије. Добро утро и добро дојдовте во утринската на Телма. Добро утро, поздрав до вас, поздрав до екипата и поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Имам чест во името на пчеларското здружение Матица да ве поканам сите да ја посетите нашата манифестација која ќе се одржува како што рековте од четврток до недела, односно од 26 до 29 на улица Македонија во центарот на Скопје на платото пред спомен обележјето на Мајка Тереза. Повеќе од 30 излагачи ќе имаме на овогодинешната манифестација. Ќе има мед од сите краеви на Македонија и пчелари излагачи од сите краеви на Македонија, така да мотото, како секоја година, ама оваа година ни е и слоган на манифестацијата, ние дојдете, пробајте, одберете свој мед и одберете свој пчелар. Ние сме свесни дека денеска на пазарот се наоѓаат секакви фалсификати и некои засладувачи кои што не треба ни да се викаат мед, затоа идејата на манифестацијата е да секој да си дојде, да си проба, да си поразговара со пчеларот кој што ќе го бендиса и да си го има како свој, да не речам матичен лекар, него матичен пчелар за понатака да си конзумира производи. Само да напоменам дека манифестацијата ни е поддржана од Министерството за шумарство, земјоделство и водостопанство, тие ни се и финансиски покровители и поддржана ни од општина Центар, која што ни го возможува просторот и со нив имаме соработка во делот со едукација на дечињата од градинките, држиме предавања таму и они ќе ни бидат гости на самата манифестација. Повелете дојдете. Освен мед, што се друго ќе биде понудено од страна на пчеларите? Што се ќе може да се види? Ќе бидат изложени сите пчелни производи. Ние во последно време се концентрираме на медот, но сите пчелни производи си имаат своја намена. Тука спаѓа поленот, пергата, матичната млеч, прополисот, восокот и некои комбинации од истите овие работи, три во едно, што би рекле. Секоја од овие производи пчелници има намена за која одредена работа може да помогне. Сите пчелари кои што се овдека се долгогодишни пчелари, сите имаат искуство не само во делот со пчеларството и вадењето на медот, него во делот и со конзумирањето на самиот производ. И тамо ќе може граѓаните да добијат информации како да го конзумираат медот. И да напоменам уште една работа, во петок, во 12, има предавање на нутриционист Цвета Динева, кој што ќе се одржи исто пред куќата на Мајка Тереза. И тамо ќе биде предавање од еден час баш на таа тема, како да се користат пчелните производи во секојдневната исхрана. Тамо ќе биде и како трибина и ќе може да се поставуваат и прашања. Може да напоменаме целокупно која е мисијата и целта на ваквите манифестации, иако сите е оно кое што можеме да го заклучиме, всушност дека треба да се истакне важноста на самиот мед, односно колку е значено неговото присуство во нашиот живот, колку овие манифестации, со оглед на тоа дека 20 пати веќе се одржуваат, помагаат во самото тоа. Па тоа е основната цел на самата манифестација, да се спојат граѓаните со директните произведувачи. Ние за овие произведувачи што доаѓаат тука сме сигурни дека се врвни пчелари и дека нивниот мед е чист. Тоа го подкрепуваме со тоа што се сите тие регистрирани, сите тие имаат објект каде што го полнат медот и сите тие имаат дадено метна анализа од овогодинешната реколта дека медот им е исправен. Без тие документи не можат ни да учествуваат на самата манифестација. И идејата е, пошто колку год повеќе околината се загадува, мора да се вртиме кон здравите производи, медот е број еден во тој правец и пчелните производи. И мислам дека веќе 20 години ние се обидуваме и успеваме да влијаеме на размислувањето на населението, дека медот се зема превентивно, не се зема од кога ќе настинеме, па сега мед, тогаш веќе медот не помага, него за подобрување на имунитетот. Имаме различни видови на мед, секој си е дали за имунитет, ако се повозрасни може шумски мед за да ојача организмот побогат со минерали. Затоа и кон сите овие информации може да ги добијат на лице место, ако дојдат на улица Македонија. Генерално земено доаѓаат ли
често граѓани на лице место во текот на овие години. И уште едно кратко прашање, напоменавме дека од четвртог до недела се одржува, но од колку до колку часот, односно во кој период ќе бидат пчеларите на улица Македонија? Ние сме таму од 8 до 8 на располагање на граѓаните, се местиме од Сабајле, до негде околу 20 часот затвараме, освен во недела која ќе затвориме малце порано во 15 часот. Сите сме ние тамо и мислам дека веќе свеста полека се менува. Нашиот просек на ниво на Македонија е 1 кило годишно по глава на жител. Се бориме да го подкренеме тој просек и мислам дека успеваме. И мене ме радува дека, освен што повозрастната популација конзумира мед, се повеќе млади имаме, кои што во ново време и новиве начини на живот и на функционирање се вртат кон здравата храна, а тука медот го ставаат на прво место. Разбира, тоа е многу важно да се зема во предвид. Ви благодарам многу за одвоеното време. Нема проблем. Пријатно. Се разбира, овој разговор ќе го продолжиме и со господин Христијан, кој е член на организационниот одбор. Господине Христијан, во однос на самата едукација за медот, дали се одржува некако вид на едукација? Не зборувам генерално само за овој настан, оваа манифестација годинова, генерално земено за сите манифестации, дали често доаѓаат граѓаните, односно некои што сакаат да купат некакви производи и се интересираат за медот? Да. Па вака тие што се конзументи на мед гледаат ваквите манифестации да ги искористат, да дојдат, да си најдат некој пчелар кој ќе му веруваат и кој ќе биде поштен пчелар и кој ќе им продава природен мед, со тоа што ќе гарантира дека има извршена анализа и дека е регистриран во Агенцијата за храна, тоа ни е приоритет. А за едукација, значи, ние имаме Пчеларското здружение Матица на Земјоделскиот факултет. Имаме секој вторник од ноември до април, кој се одржава. Тоа е за сите млади пчелари. Секој кој, па и да не е пчелар, може би да е конзумент на мед, сака да слушни како се одвиваат тие разговори, да си најде пријател пчелар таму. Сите се добре дојдени, кои сака да не посетат и да не видат. Кажав, значи, секој вторник од ноември месец до април се одржува предавање. Значи, тоа трае по 2 часа. Сите се добре дојдени. Може ли моментално една кратка едукација во однос на медот, односно да им кажеме на гледачите како да препознаат вистински, а како лажен мед, со оглед на тоа дека верувам дека е чест проблем кој што се јавува меѓу оние кои што сакаат да купуваат мед? Да, тоа не е и реален голем проблем, не е тоа, зашто има многу фалсификат мед. Како да препознаат? Значи, најпрво во акредитирана установа која имаме ние, например, сега не знам, храна и ветерина, кај што е на факултетот за ветерина, кој се прави анализа, таа е најдобар показател да се докаже по акредитација каков е медот. Значи, дали е ги исполнува условите за мед и спаѓа во природни медови, тоа ни е нас вистински доказ. Пак би рекол, значи, медот да се покаже дали е квалитетен, дали е добар, дали е во својства, не може со око да се докаже тоа, но може по вкус и по мирис. Едино, тоа ни е првиот показател. Ако има интензивен вкус, да речеме, и интензивен мирис, значи, медот не би требало, така, да не би требало да има тука никакви малверзации или не знам што. Значи, ако е кристализиран медот, тогаш нема, може би нема да има некој појак мирис, али тоа па уште поголем доказ дека е медот квалитетен. Уште едно кратко прашање, има едно верување меѓу нашите сограѓани дека, или дали е мите, вие ќе кажете, дека мед не се јаде со метална лажичка, дека се јаде со дрвена и дека тоа е штетно. Дали ова е вистина? Не, тоа е мит. Значи, медот се јаде со метална лажица, може слободно да се конзумира со метална лажица. Доколку има комбинација, како што спомнавме, матичен млечи мед, тогаш се препорачува да се јаде со дрвена, али медот не е никаков проблем, зашто се врти во метална иноксна центрифуга, така да за тоа да немаат никаков проблем. И самиот крај, некои вакви митови кои што вие сте ги слушнале, а не се вистина, може да ги напоменам ако се сеќавате? Па да, околу природниот мед, нели да пушти, да биде како, еве сега, да биде конец, па не прекинува, па прекинува. Значи, пак ќе кажеме дека најдоброто препознавање на природен мед е само акредитирана установа каде што ќе ни го испита медот и ќе ни докаже за квалитетот на медот. Значи, тоа е најдоброто нешто што ќе биде. И затоа го наложуваме на сите излагачи што се од цела Македонија да имаат, тој до душа и Агенцијата за храна го наложува тоа сега со новиот закон, дека мора да имаат извадено документ, полнилница, уште еднаш ќе кажам, и документ дека има анализа направена на медот. И секој се гарантира за својот квалитет. Ви благодарам многу за одвоеното време и за овие корисни информации кои што ги напоменавте. Благодарам и на вас. Уште еднаш ја користам оваа прилика да ги поканам од името на Здружението Матица сите кои сакаат да вкусат природен мед, да повела да дојат на улица Македонија. Сите се добре дојдени. Благодарам уште еднаш.
Се разбира дека јас ќе ги поканам сите оние кои ще гледаат нашата утренска програма моментално, започнувајќи утре и завршува во недела оваа манифестација. Слободно ќе можете да дојдете на улица Македонија и да ги посетите сите пчелари со нивните производи кои што ќе ги понудат токму во овие денови. А ние се гледаме повторно утре во новото издание на нашата емисија.